Почнува кампањата на Европскиот центар за исчезнати деца, Amber Alert Европа, по повод меѓународниот ден, а во насока на подигнување на свеста за важноста од брза реакција во случај на изгубено дете. Македонските надлежни институции ќе бидат дел од оваа кампања која ќе биде активна во 16 држави, а се одвива со мотото проверете, размислете, пријавете. Проверете за да го потврдите отсуството на детето, размислете за да се подсетите каде вашето дете би можело да биде и зошто би исчезнало, и пријавете за да алармирате. Председателот и основач на Amber Alert, Фрэнк Хоен, вели дека годишно во Европа исчезнува 300.000 деца и дека оваа кампања има за цел да ги заштити децата и да ги зголеми шансите за брзо поврзување на децата со родителите. Секоја година 300.000 деца исчезнуваат во Европа. Кампањата проверете, размислете, пријавете е клучна пресвртница во нашите постојани напори да ги заштитиме децата и да ги поддржиме семејствата во време на такви кризни ситуации. Целта е да се подобри времето на реакција и да се зголемат шансите за безбедно и брзо повторно обединување на исчезнатите деца со нивните сакани и најблиски. Кампањата проверете, размислете, пријавете ќе биде спроведена во Албанија, Австрија, Белгија, Босна и Херцеговина, Хрватска, Чешка, Италија, Литванија, Малта, Холандија, Полска, Португалија, Словенија, Шпанија, Обединетото кралство и кај нас во земјава.